Добар е криптоентузијасти, како в ден? Значи, официјално добивме Ethereum Spot ETF, видевте, значи, Виталик е у посебно стање, значи, се истетовирал целосно Ethereum, нели, двете звезди на убици од Русија, сето тоа средено. Како и да е, значи, на добро е трнато, уште еднаш ќе напоменам, вие не знаете колку е ова голема работа и затоа ја го правам ова кратко видео, каде што ќе објасниме нели, малку повеќе околу тој дел, на долго траен рок. Много од луѓето гледаат краткорочно, гледаат што сега, ако го одобра, што веднаш, дали ќе добиеме плюс 20% веднаш, се разбираме. Тоа е многу проблематично и многу лошо кога сте инвеститор и кога сте долгорочно на одредено, да речем, на одредена категорија, на одреден инвестиционен, речеме, сектор. Значи, прво и најбитно, она што треба да го разбереме е дека ова одобрување на Ethereum Spot ETF е, како да ви кажам, може би најдоброто нешто се случило во овој bull market за нас. Повеќе и од Bitcoin Spot ETF и сега ќе објасниме зошто. Значи, Bitcoin Spot ETF е нешто што веќе 10 години големи ентитети како Gemini, како нели Coinbase, нормално сите овие големи корпорации се борат да го добијат. Така. Значи, Gemini има аплицирано уште во 2013 година за Bitcoin Spot ETF. И ова што добивме Bitcoin Spot ETF беше воопште ништо ново, се разбираме, очекувано, сите знаеа дека ќе се случи порано или подоцна. Она што е битно во оваа приказна за Ethereum Spot ETF е фактот дека Bitcoin Spot ETF е повеќе како злато. Односно, нема свој производител, така, значи сите го копаат, но никој не го произведува, значи никој не го прави во, ме разбирате, да направи да постои, се разбираме. Значи истата ситуација е каде што вие немате компанија која што одговорна за Bitcoin, така? Имате еден куп майнери, но нема компанија, фондација која што стои позади него. Затоа овој Spot ETF на Bitcoin се смета повеќе како ресурс. За разлика од тоа, моментот кога Ethereum добие свој Spot ETF, имаме комплетно друга ситуација. Значи тоа е делот кој што луѓето очигледно не го сваќаа. Имаме ситуација во која што имаме фондација позади Ethereum, истиот е дали централизиран, децентрализиран, тоа е веќе друга приказна и самиот по себе е многу различен од Bitcoin Spot ETF баш поради ова. Затоа што има фондација која што стои позади него, има фондација која што може да одлучи да зголеми или намали количина на Ethereum, така. Иако тоа мора да биде направено преку нели гласање и DAO и сето тоа, тоа него менува фактот дека и понатаму може да се направи манипулација на овој ресурс. За разлика од тоа ке Bitcoin не може. Значи ке Bitcoin финално 20 милион, тоа е тоа. Додека за разлика од тоа, Ethereum е многу по-специфичен, каде што е многу по-налик на компанија, за разлика од Bitcoin кој што е многу по-налик на ресурс. Зошто е сега ова толку битно? Не дека сум толку јас возбуден за Ethereum како Ethereum самиот по себе, но кога веќе зборуваме за Ethereum, а потоа ќе зборуваме и за другите алткоини. Самиот факт дека Ethereum добива Spot ETF, значи дека институциите инвестираат во Ethereum, но не само во Ethereum, се разбираме. Они ќе купуваат Ethereum, но со користење на Ethereum, автоматски ќе ја покажат цената и на останатите алткоини. Тоа веќе го видовме. Значи, да, они може да купат само Ethereum. Институциите во оваа ситуација може преку Ethereum Spot ETF да купат само Ethereum. Но, што се случи последниот пат кога, така речено, дојде ова промена од 25 на 75% дека ќе биде одобрен Ethereum Spot ETF? Во истиот ден кога Ethereum доби 20% памп, и Uniswap доби 20% памп, и Optimism доби 20% памп, и Arbitrum доби 20%, значи, сакам да кажам дека колку повеќе пари влегуваат во Ethereum како блокчейн, како коин, толку повеќе ќе влегуваат и во целиот негов екосистем. Се разбираме? Затоа што, како што веќе многу пати сме зборувале, Ethereum самиот по себе е втора генерација која што за жал не е толку практична и затоа мораше да се направат нели овој посебен тип на Layer 2 солуции кои што преку Denk Sharding помагаат за истиот да биде функционален. Така, што значи дека едноставно нема бегање. Вие морате да имате Layer 2-ки и автоматски Ethereum не може да функционира без истите. Значи, поврзано е. Колку повеќе капитал влегува во Ethereum, толку повеќе капитал влегува и во самиот екосистем на Ethereum. Колку повеќе институции да зборуваат за него, толку повеќе и останатиот дел од популацијата ќе бидат заинтересирани за Ethereum. Се разбираме. Во исто време, да не заборавиме, Ethereum само што беше одобрен за да почне со трговија на лондонската берза од 28 мај. Ethereum веќе почна да се тргува на германската берза еден месец наназад, така? Значи гледаме дека се повеќе и повеќе Ethereum станува глобален. Наспроти на биткоин максималистите како Сейлор, кои што тврдеа дека нема шанси тоа да се случи, ние тоа веќе го видовме.
Ethereum Spot ETF ние вече имахме в Хонг Конг, пред да го одобрят ОИ в Америка. Е сега, битна работа пред да продължиме към другите алткоини, трябва да разбереме дека все още не е пущен в употреба, се разбираме. Тоа што ни го одобриле, овие основни файлингс на апликантите са одобрени, тоа значи дека тие почне со работа во одреден временски период. Иако се уште не знаеме кога, затоа што се уште следуваат овие потврди, треба да се одобри уште еден, така наречен S1 образец, кој што после истиот ќе биде назначено во кој момент ќе почне трговијата на Етериум. И верувам дека проблемот во оваа ситуација со тоа што се уште не се знае кога ќе почне да се тргува Етериум Спот ETF, е фактот дека за разлика од Биткоин Спот ETF, апликантите не се наместени на издатум. Се разбираме. Ако се сеќавате, значи самиот СЕК, кога стануваше збор за Биткоин Спот ETF, ги темпираше, значи, одложувањето на сите апликанти на Биткоин Спот ETF да бидат на ист датум, со цел да може да се почне во ист момент сите да имаат право на трговија. Така, за разлика од тоа, кај Етериум гледаме дека ова беше само на ванек, и ако не сажам уште еден, беа само два, додека за разлика од другите, се уште имаат околу месец или два до финалните одлуки. Со значи дека јас верувам дека сега вториот момент кога ќе почне да се тргува ќе биде одложен на начин да сите почнат на истиот момент. Ако се сеќавате, дури и Арк Инвест, така речено, го обвини СЕК дека сака прво да му даде нормална предност на BlackRock, да знаеме кој сето тоа го прави и знаеме од каде сето ова лоби и знаеме кој е тој што е главен во одобрување на овие спот ETF-и, но тоа не го менува фактот дека доколку се случи вакво нешто и СЕК моментално даде предност на еден или друг Ethereum спот ETF, Арк Инвест или останатите кои што се назад ќе ги тужат, се разбираме. Сега, во оваа ситуација мислам дека Ванек и Арк Инвест се првите кои што уствари ќе добијат потенцијално, но ако такво нешто се случи, тоа што останатите ќе го тужат СЕК за тоа што вие практично им давате предност на овие спот ETFs да почнат со трговија и вие замислите по еден месец почнувате кога главниот дел од капиталот е веќе инвестиран на пазарот. Така. Од друга страна, моментот кога ќе добиеме почеток, затоа се сеќавате што ви кажам, значи не очекувам ништо посебно, останува да видиме како се тоа ќе се развива. Значи не можете да знаете затоа што никогаш до сега не сме имале Ethereum Spot ETF на толку голем пазар како Мурик. Дополнително видовте, вчера разговаравме регулативата која што моментално се менува, конечно ќе бидеме надвор од капата на СЕК, ќе бидеме под CFTC, што е многу порелаксирано за сите криптопроекти, како и да е. Сето ова е позитива, се разбираме. Чува се еден куп катализатори кога ќе почнат да се реализираат, ќе добиеме скок како никогаш досега. Затоа и кажав, ова е потенцијално најголемиот bull market на сите времења. Значи имате Bitcoin и Ethereum Spot ETF во најголемиот финансиски хаб во светот, тоа е Мурика. Имате регулатива која што до пред некој време не беше ниту спомнувана. Сега најнаш имате војна помеѓу председателот од една страна и сенатот и конгресот од друга страна за тоа како да биде регулативата, дали да се даде предност, дали да се остават овие чокпоинт 2.0 правила со кои што банкарскиот сектор не може да инвестира во крипто и така натаму. Значи ова е нешто невидено. Никој не можеше ни да препостави дека ова толку брзо ќе се развие. Од друга страна, оно што го зборувавме за Ethereum Spot ETF, не заборавајте дека и Bitcoin Spot ETF на почетокот имаше две недели во кои што се уште на некој начин немавме добар наплив на капитал. Така, од друга страна, имаше иста ситуација во која што верувам дека може да се случи и со Ethereum Spot ETF, каде што Grayscale Bitcoin Spot ETF, во оваа ситуација Grayscale Ethereum Spot ETF, може да се случи истото што го видовме во Bitcoin случајот. Така, значи да имаме енормно крварење, да има многу луѓе кои што излегуваат од Ethereum Spot ETF и повторно ќе видиме Fee Wars. Ја верувам дека тоа ќе биде исто, но повторно, нема потреба да даваме препоставки и да знаеме точно што ќе се случи, па да се поставуваме затоа што ние не сме трговци на пазарот. Долгорочно ова е одлично за нас, затоа што сега институциите не само во Биткоин, туку можат да инвестираат и во Етериум. Сега се враќаме на вториот дел кој што е многу повиден, а тоа се алткоините. Значи, оно што го тврдеше Сейлор и останатите Биткоин максималисти падна целосно во вода, се разбираме. Дека наводно ќе ги прогласат и Етериум, и BNB, и XRP, и Кардано, и Солана за хартија вредност. Што се случи? Се случи сосема обратното. Покрај фактот дека одобрија Етериум Спот ETF, што он велеше дека никогаш нема да се случи, сега и законодавството се преместува од СЕК на CFTC. Односно, доколку имате доволно децентрализиран блокчейн, каде што немате повеќе од 20% од вашите коини на еден волет, вие автоматски се наоѓате
под юрисдикција на CFTC, што значи дека вие не сте хартија вредност, вие сте ресурс. А кога станува збор за ресурс, тогаш е веќе сосема други правила кои што се многу порелаксирани, се разбираме. Што значи се тоа што биткоин максималистите го тропаа и за кое што се бореа, значи нив тоа им одговара, затоа што ако сите други бидат прогласени за хартија вредност автоматски, значи истите представуваат акции. Значи дека треба да поминат преку еден куп регистрации, потоа вие не можете да купувате ако на пример компанијата е во Америка, а вие сте во Европа, голема веројатност дека нема ни да може да купите во оваа ситуација од нив директно коини. Така да она што сакам да кажам е дека сето ова моментално паднува целосно во вода. Е сега се враќаме на вториот дел. Ако сето ова паѓа во вода и алткоините автоматски веќе не се под јурисдикција на SEC, тоа значи дека после одобрувањето на Ethereum Spot ETF, било кој друг коин кој што ги има слични сетап како што е Ethereum, односно е Spot ETF, кој што, се извинам, кој што е Stake, Proof of Stake, кој што нема да им дозволи на своите клиенти да ги стейкаат своите коини, автоматски може да има, исто како и Ethereum, свој Spot ETF. Сега овдека доаѓа нели оно и направи верувам дека сите од вас најнаш. Не, мојот коин ќе добие прв. Значи не е битно. Не е битно дали следен ќе биде Solana, дали ќе биде XRP, дали ќе биде Cardano, па дури и да е Shiba. Се разбираме. Битно е дека може да биде. Значи се наоѓаме на праг во кој што ние ако се сеќаваме дека имаме посебно видео за ова. Вратете се неколку месеци наназад, најдете го видеото каде што разговараме за Spot ETF на алткоини. Значи многу едноставно, може многу лесно да го најдете во нашиот, ако не сажам, дури беше и во плейлистата за напреден курс за техничка и фундаментална анализа. Значи таму зборувавме што сега моментално се случува, дека во иднина, јас барем тоа е моето мислење, верувам дека Spot ETF ќе биде таван на проекти кои што успеале да го поминат тестот на времето, кои што и понатаму се на пазарот, кои што се ефективни, кои што се користат. Односно, ако мене ме прашувате, јас очекувам дека Spot ETF ќе биде таван на проекти кои што заслужиле да бидат инвестирани директно од институциите, се разбираме, кои што успеале да се интегрираат, кои што нашле use case за својата технологија и така натаму. И во оваа ситуација, тоа ќе биде практично оној бренд, се разбираме. Значи, моментот кога вие ќе добиете Spot ETF, автоматски доаѓате во ситуација каде што институциите ќе ве поддржат, се разбираме. И овде ќе има листа на проекти кои што може да се најдат на оваа листа, се разбираме, на овој момент каде што ќе добие потенцијално свој Spot ETF. Дали е тоа Chainlink, дали е Solana, дали е XRP, сето тоа е добро за нас, се разбираме. Значи, порано подоце, јас верувам дека е само прашање на време кога ќе добиеме следни Spot ETF во однос на проектите кои што на вистина имаат свој use case, чија што технологија е на вистина добра. Така да, од овој момент па натаму, моментот кога конечно ќе добиеме следен алткоин за Spot ETF е само подобрување на нашето портфолио, се разбираме. И кога ќе добиеме официјално Spot ETF, јас верувам дека тој проект веќе нема да има смрт. Се разбираме. Треба нешто ептен катастрофално да се случи во проектот за истиот да пропадне. Се разбираме. Еве прост пример. Значи Chainlink веќе има институционални поддршка од сите. Се разбираме. Од најголемите банки вклучувајќи ги JP Morgan верувале или не, од DTCC Clearing House кој што ги порамнува сметките помеѓу банките, од SWIFT кој што е задолжен за целиот систем на економија во Западот. Така. Значи вие ги имате овие поддршки, така? Замислете што ќе се случи кога конечно ова ќе се претучи во Spot ETF. А ние веќе го поседуваме овој коин, ме разбирате? Затоа велам, Spot ETF, јас верувам, може би не во овој bull market, но во следниот, а можно и во овој, останува да видиме како се тоа ќе се развива. Така, луѓе велеа дека може да добиеме Ethereum Spot ETF во 2025 година, на крајот, ако се сеќавате. Затоа и постојано велам, нема потреба да шпекулираме, нема потреба да даваме тврдење дека тоа ќе се случи или како ќе се случи. Се што треба да направиме во оваа ситуација е да оставиме самиот систем да ни покаже. Ова е систем кој што моментално се развива, кој што никој претходно не видел како би изгледал, се разбираме. И затоа глупаво е кога луѓето се обидуваат да шпекулираат со точни информации, кога, што и како ќе се случи. Тоа е глупаво, значи не можете вие да знаете што и како ќе се случи за нешто што се уште не се развило. Значи вие не може да знаете кога ќе имаме точна регулатива во Америка, освен ако не знаете дека точно, пример, одредена група на конгресмени е платена за да гласа позитивно, се разбираме. А колку луѓе го знаат тоа?
Ме разбирате што сакам да кажам? Затоа и нема потреба ние моментално да се бориме со информации од типот сигурно ќе има Solana спот ETF, сигурно ќе има XRP спот. Нема потреба. Зошто? Значи, битно е дека ќе има. Исто како во ситуацијата со Етериум, ние што зборувавме постојано. Битно е дека сме сигурни дека истиот ќе се случи. И се случи, така. Сега го велам истото. Останатите алткоини, јас верувам дека истото ќе се случи понатаму, само прашање на време е кога. И тоа ќе биде пресврт во целата игра. Јас верувам дека на тој начин конечно ќе почне изделување на оние проекти кои што ќе бидат новите Nvidia, новите Microsoft, новите Apple. Значи, оно што сакам да ви кажам е дека и Microsoft, и Apple, и Nvidia, и Amazon биле мале компании за кои што никој не знаел. Дошло време кога истите се покажале, го издржале тестот на времето и порастале во тоа што се денеска лидери во индустријата. Така, ние се наоѓаме во индустрија која што се наоѓа на самите почетоци. Верувам дека многу од проектите кои што денеска ги гледаме еден ден нема да постојат или ќе бидат изумрени, така. Значи има премногу такви примери, дали е EOS, дали е NEO. Тоа се проекти кои што ветуваа многу, но сега ги нема, така. Значи тоа не го менува фактот дека ние не треба да останеме со истите проекти постојано. Ние сме инвеститори повремено на цел циклус, така. Во овој циклус гледаме кои се најдобри, инвестираме во нив. Идејата е долгорочно да ги најдеме тие кои што навистина ќе имаат свое место во иднината на крипто, која што гледаме дека е глобална. А како ќе го направиме тоа? Верувам дека еден од главните, да речам, печати на успех или печати на квалитет ќе биде токму тоа. Spot ETF. И верувам дека кога конечно ќе добиеме Spot ETF за било кој од овие проекти и институциите ќе влезат во истиот, тогаш веќе се наоѓаме на прав пат за овој проект. Дури би одел до таму што би кажал дека потенцијално добивање на Spot ETF би значило дека дури и не треба да ги продавате овие коини, потенцијално зборувам, во bear market. Затоа што институциите не гледаат така. Институциите не гледаат на биткоин циклус, од нив не ги интересира тоа. Институциите гледаат дали ако инвестираат во ова долгорочно на 10-15 години, можат да извадат солиден профит. Што значи дека Spot ETF е момент кој што може целосно да промени сликата на еден bear market. Spot ETF е момент каде што институциите може би ќе продолжат да купуваат во целиот bear market, што ќе ги промени целосно динамиките на еден биткоин циклус кој што до сега сме ги гледале. Нормално тоа ќе го изгледаме заедно, тоа ќе го проследиме во bear market до 2026-2027, кога истиот ќе дојде. Сега за сега сме во најдобриот дел и предпочитам да уживам во сето ова заедно со вас како македонци и верувам дека ќе направиме македонскиот народ екстремно да профитира од овој bull market. Продолжуваме да го следиме нели пазарот заедно. Очекувате видео за техничка анализа во попладневните часови. Верувате ми, давам се од себе. Значи, и покрај тоа што моментално имам курс каде што нели морам да средам за долгорочна виза во Малта, каде што имам секој ден часови, покрај тоа што сум на среда сезона, значи успеам да најдам време за тоа што знам колку на македонскиот народ му е потребно сега да има некој да му ги каже овие работи пред да почнат да се појавуваат учители и тренери и инвеститори кои што знаете како нели го учат македонскиот народ. Така да уште еднаш продолжуваме 0 евра по македонец. Јас ќе дадам се од себе без разлика на моите обврски да имате материјал, да бидете информирани и тие кои што ви продаваат да немаат веќе на кого да продаваат. Тоа е мојата цел, а останува на вас да одлучите сами дали ќе ме слушате мене или некои Мерцедеси и Тесли. Битно е на крајот од денот вие да бидете образовани, да бидете едуцирани, да не мора веќе никој да ви го каже ова, туку да бидете свесни како се тоа функционира. За утре да не бидам јас учител, туку сите да бидеме заедница која што заедно ќе донесе ова одлуки, заедно ќе споредува очекувања, анализи и така натаму. Така да ви благодарам, се гледаме во следното видео и поздрав од убавата Малта и од Крипто Кембиџија.